Ја следите емисијава Македонски корени од Сиднеј со вашите домаќини Јони, Бети Треновски. Сега е 18 часот и 28 минути, време за најавеното интервју и минутите со нашиот денешен гостин, господинот Ристо Никовски, политички аналитичар, колумнист и поранешен амбасадор на македонската дипломатија. Верувам дека веќе сме заедно, господине Никовски. Добро ви утро и добро ни дојдовте по втор пат на Македонски корени. Добра вечер и поздрав на сите наши во Австралија. Добро утро, добар ден, добра вечер на сите Македонци каде се низ светот. Ви испраќам срдечни поздрави од сите неосвестени Бугари од нашата мила Македонија. Да не останам јас покус, господине Никовски, добро ви утро и од мене. Поздравот ќе го пренесеме. Најавениот план Б, кој Заев го најавуваше, го обелодени за еден бугарски портал. Како и што се очекуваше, планот предвидува бугаризација на македонскиот народ и македонскиот јазик. Тој во интервјуто кажа многу историски невистини. Ќе спомнам само две од многуте. Дека Бугарија не била окупаторска држава, туку ослободителна и дека се борела против антифашизмот. И другата небулоза што ја кажа, дека Бугарите во Втората светска војна ги ослободиле Скопје, Куманово, Крива Паланка, Прилеп и другите градови во Македонија. Што имате вие да кажете за ова интервју од кое се згрози цела македонска јавност? Што се крие зад сценариото на ова негово скандалозно интервју? Видите, пред да ви одговорам на прашањето, ќе прочитам една изјава на нашиот ценет и недостижен Мисирков, Крсте Мисирков. Тој рекол: „Србите и Бугарите треба добро да помнат дека тоа национално чувство и свест кај Македонците постојат не од вчера, туку од пред основањето на Охридската архиепископија, за време на целото нејзино постоење и по нејзиното уништување се до ден денешен.“ А има, ќе потсетам и на една многу интересна изјава на Борис Сарафов во 1902 година, кога еден руски аналитичар, историчар, публицист го прашал: „Добро, господине Сарафов, Србите велат дека сте Србин, Бугарите дека сте Бугарин, Грците дека сте Грк, што сте вие?“ А Сарафов мудро му одговорил: „Па во вашето прашање е и одговорот. Ако едните тврдат дека сме едно, другите друго, третите трето, тоа само по себе покажува дека сме нешто четврто, а ние сме Македонци.“ Мислам, две многу убави изјави. Да. А ќе спомнам уште нешто, дека ако 200 години отприлike имало македонско прашање, може ли да нема Македонци? Мислам, тоа само по себе покажува дека се тоа што го прави Бугарија е еден апсурд, една глупост, една бесмисленост. А точно таква е и изјавата на нашиот премиер, кој сака да ја менува историјата, кој сака да го докажува невозможното. Меѓутоа, знаете, тоа е де факто направено во очај. Човекот нема друга опција освен да го испорача тоа за што е донесен на власт. И странските аналитичари потсетуваат и нагласуваат дека промената на власта во Македонија во 2016 година беше со странско учество. Значи, не беше нешто автохтоно, наше, нели така, народно и така натака, туку беше насилно. И да потсетиме дека поранешниот премиер Груевски, кој секако имаше свои грешки, беше де факто исфрлен како партал од власта, само затоа што не испорача, само затоа што не беше спремен никогаш да капитулира и да прифати дека не сме Македонци. Затоа таа странска сила, разбирате, или сили, ако сакате, бидејќи се работи за повеќе држави, а еден е водач, тоа е прв и во светот, нема друг начин да ги реализираат свои интереси во Македонија, освен да ја променат таа власт и да ја донесат оваа, која има единствена задача да испорача. И се тоа што го прави Заев е де факто во очај, бидејќи ако играше тој на единствена карта Македонија да влезе во Европската Унија. Се гледа дека такво нешто не е на повидок, дека Бугарија реализира секако свои историски синдроми, добро познати на сите нас, меѓутоа во прашање се и пошироки интереси на меѓународниот фактор, што е најстрашно во целата ситуација, бидејќи истото беше кога и Грција не попречуваше, истото е и сега, и тоа мора најмногу да не загрижува и да бидеме свесни дека мораме да се бориме не само против нашите соседи, него многу пошироко. За жал, со една ваква изјава, која убаво ја оценија дури и Црвенковски, нели така, лидерот долгогодишен на СДСМ и некаква икона на оваа партија, исто така и лидерот на опозицијата, е во најмала рака скандалозна, ги девалвира сите наши напори и обиди да се избориме за членство во Унијата и не враќа не десетина, него 30 години назад, де факто на почетокот од распадот на Југославија. Мислам дека е дадена во очај и мислам дека и ќе има силни последици во политичкиот живот на Македонија, благодарејќи меѓу другото и на изјавата на Црвенковски, која вие пред малку ја емитувавте. Господине Никовски, да се потсетиме, неколку дена пред Заев да го даде споменатото интервју за овој бугарски портал, ги критикуваше бугарските власти. Ова што Заев сега го кажа за бугарскиот портал, всушност е потврда на тоа што се шпекулираше дека тој неколку недели и месеци пред тоа го потпишал како анекс, за што ние говоревме во една од претходните емисии овде на Македонски корени. Колку сега сето ова што Заев го изјави за овој портал ќе влијае во понатамошните разговори со соседите, пред се со Бугарија? Оваа изјава ја поткопа целосно нашата позиција, не само према Бугарија, него и на патот кој е трасиран за наше членство во Унијата. Мислам дека, како што и пред малку реков, тоа воопшто не е случајно, тоа е дел од неговиот концепт, бидејќи тој целата своја политичка кариера, со која дојде на власт, ја базираше, реков, на членството во Европската Унија. Тоа очигледно е далеку, не е нешто реално и што може брзо да се реализира. И сега тој се обидува, велам, да се додвори, да го свитка арбетот не веќе на една, да речам, поднослива димензија, него да го скрши, де факто. Он го крши арбетот на нашата земја, ги руши нашите фундаментални интереси и, знаете, опасноста која доаѓа од оваа негова изјава, не само за Македонија, него за целиот наш регион, бидејќи сите земји кои останавме надвор од Унијата, тоа се, нели, шест земји, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Србија, Косово, Македонија и Албанија, тешко дека ќе влезат во Унијата, бидејќи ако се стават на маса историските прашања, ако се почне со некаква ревизија на историјата, што е нешто погубно и надвор од умот, мислам дека веќе ќе заврши проширувањето и вратата за Европската Унија ќе биде затворена. Колку е тоа интерес не само на Бугарија, него и пошироко и на Брисел и на Вашингтон, треба да се види. Мислам дека во тоа има некоја основа и дека со една таква ситуација мора да калкулираат сите наши политички лидери, кои, за жал, во овој момент не се спремни на такво нешто. Да се надеваме дека последиците, бидејќи осудата на оваа, во најмала рака, мислам, глупост и бесмисленост на Заев се видливи и мислам дека го сплоти на некој начин македонскиот народ, бидејќи реакциите се, а би рекол, 95 или 96 проценти негативна таа изјава. Сите ја осудуваат таа изјава, освен еден мал број на шака лица, шака луѓе кои се негови блиски соработници, вклучувајќи ја и реакцијата на самата партија, која доаѓа од лица кои се нему блиски. Иначе и вие ги спомнавте реакциите на поранешни видни членови на Социјалдемократскиот сојуз, покрај Црвенковски. Бранко Црвенковски, Илинка Митрева и други. За жал, тоа се сѐ уште лицата кои беа негови соработници и кои, откако дојде Заев на власт, ги исфрли сите нив од партијата. Така да, тоа е сѐ уште тоа, да речем, крило или поддржувачи на Бранко Црвенковски, ама не знаеме каква ќе биде реакцијата на самата партија. Мислам, јасно е дека таму беше направена голема чистка на сите тие што беа на некој начин блиску до Бранко и ако таа партија сега потфрли и не реагира соодветно на интересите, на фундаментални интереси на македонскиот народ и македонската држава, мислам дека партијата ќе се најде во еден ќорсокак и дека ќе ги сноси сосема, сосема оправдано последиците на еден ваков крајно неприфатлив и предавнички исчекор. Очигледно е дека бугарскиот државен врв, но и Заев, заедно со неговата влада, во обид е да се додвори до неговиот пријател во Бугарија. Бугарите сакаат да ги претстават како ослободители. Но не можам јас барем да сфатам и да се начудам на ваквите глупости, бидејќи колку што нас ни е познато, постои документ, поточно Париски договор, кој е потпишан во 1947 година, а во кој договор е наведено дека токму Бугарија била сојузник на Хитлер и дека заради тоа треба да плати репарација на Македонија и Западна Тракија за злоделата кои ги направиле за време на Втората светска војна, а за тоа треба да плати 45 милиони американски долари. Да му кажеме на нашите слушатели, само и гледачи, дека оваа сума на пари е во целост доисплатена во 1964 година. Зошто за ова молчат нашите политичари, господине Никовски? Зошто Бугарија толку силно не притискаше за остварување на нивниот сарсефански сон веднаш по создавањето на Независна Република Македонија? Дали можеби една од причините е токму во тоа што сѐ уште сеќавањата за таквите злодела и исплаќањето на репарацијата беа свежи во меморијата на македонскиот народ? Видите, фашистичкото минато на Бугарија е реалност, факт кој никој не може да го игнорира. Меѓутоа, позадината на сѐ ова што се прави во Бугарија е малце подлабока. Знаете, ако Македонија влезе во Европската Унија со Македонци, тоа што сме ние и сме биле со векови, ако не и милениуми, завршува нејзиниот историски синдром дека сме ние неосвестени Бугари, што е чиста будалштина. На почетокот ги спомнавме фактите кои покажуваат дека такво нешто е надвор од умот, нели, така е за чиста бесмислица. Значи, тие немаат друга опција во моментов, туку да одат на една таква, да речем, бесмислена идеја, надвор од умот идеја, затоа што ако прифатат, на пример, дека Гоце Делчев е Македонец, значи има Македонци, значи има македонско малцинство во Бугарија. И зашто тие сето тоа го врзуваат до 44-та година, пред тоа и потоа? Затоа што ако Македонци имало, на пример, после Првата светска војна, тоа значи дека и македонското малцинство во Бугарија е реалност. Ако сме ние, нели така, измислени од Тито во 44-та година и претходно во 34-та година од Коминтерната, значи нема ни теоретски, ни природни можности да има Македонци во Бугарија. И Захариева рече дека еден од главните, клучните проблеми во целата оваа мешаница се Македонците во Бугарија. Значи, Бугарија на тој начин сака дефинитивно да го затвори македонското прашање, а тоа не е само нејзина цел, него, како што рековме на почетокот, многу поширока. И во тие обиди, разбирате, оди на тоа дека тие де факто не ослободиле во 44-та година, што е еден краен безобразлук во основата, разбирате. Факт е дека во тој период лидер бугарски беше Ѓорги Димитров и Тито и Димитров се договорија за да се рехабилитира Бугарија за своето срамно учество во фашистичката оска, да се дозволи на нивните новоформирани сили учествуваат во некои операции на теренот на Југославија, само за, велам, да, како еден гест на добра волја и на пријателство. Да не заборавиме дека после тоа се зборуваше и за некаква федерација меѓусебна, дека имаше Бледски договор меѓу Тито и Димитров, кој за жал не се реализира. Во тој период беше дозволено Македонците во Бугарија, во Пиринскиот дел на Македонија, да се изјаснуваат како Македонци, на пописот ги имаше скоро 200.000, и имаше школи, училишта, библиотеки, весници, мислам, комплетно признавање на македонското малцинство во земјата. Сето тоа сега се игнорира, се негира. Овој Ѓорѓи Димитров, кој беше најголемите лидери на Бугарија во целата нивна историја, го фрлија на ѓубришето на историја, само заради Македонија. И да не забораваме дека Бугарија беше секогаш во историјата на погрешната страна. Сите нејзини сојузници пропаднаа, се распаднаа, доживеа порази, а таа беше секогаш на погрешната страна само заради едно, само заради Македонија. Тие и во Втората светска војна станаа фашисти, само да ја добијат Македонија, што и ја добија. И да не забораваме, Македонија тогаш беше прогласена за окупациска зона, значи не за некаква администрација и слично. И во тој контекст, мислам, кога зборуваме за тие бугарски небулози, да кажеме и тоа дека Гоце Делчев во никој случај, ни теоретски, не може да биде херој и нивни и наш. Ако е нивни херој, разбирате, тој, значи, се бореше за бугарска Македонија. Затоа тие и се борат со сите сили да докажат дека тој бил Бугарин, дека ако ние прифатиме такво нешто, тога значи дека тој се борел за бугарска Македонија. А ако се борел за нашава Македонија, што е факт историски и докажан со милион докази, тој можел да биде само предавник на Бугарија. Значи, нема, никој не излезе со докази што направил Гоце Делчев за Бугарија, мислам, како држава, надвор од тоа што се борел за Македонија. Ако излезат со такви факти, може да се размислува зашто бил тој некаков нивни херој. Такви факти нема. Значи, сето тоа што се случува е факт дека Бугарија се наоѓа на онај пресврт, ако прифати дека ние ќе влеземе како Македонци во Европската Унија, тоа значи крај на сите нивни синдроми и тоа значи дека де факто признава дека сме ние Македонци. Сега ќе ви прочитам и изјави на бугарските врвни раководители, затоа што сето ова што се случува сега меѓу Бугарија и Македонија не е ништо ново. Да потсетиме дека проблемите кои постојат меѓу Македонија и Бугарија се многу подлабоки од тие што постојат меѓу Македонија и Грција, бидејќи за Грците ние само да не сме Македонци, ради брендот, разбирате, ради античка Македонија и слично, а ние сме за нив неспорно друг народ, само да не сме Македонци. За Бугарите ние сме само Бугари, веќе не претставуваме како некој, нешто друго, некој друго етнос, со друг јазик или без свој јазик и така натака, и така натака. И велам, Бугарите се сосема во право кога велат, што сте изненадени, ова не е ништо ново. Ќе ви кажам дека, овај, поранешниот бугарски претседател Ѓорги Прванов рекол: „Бугарската борба за слобода доведе до создавање на македонска држава.“ Значи, нивната борба за слобода. Плевнелиев уште додека беше претседател, значи Росен Плевнелиев, рече: „Македонија треба да влезе во ЕУ, ама не и македонизмот како антидемократска идеологија.“ Безобзирност, глупост, идиотизам, како сакате. Захариева: „Добивање датум за преговори не значи и членство на Македонија во ЕУ.“ Румен Радев, сегашниот претседател на Бугарија: „Ќе ја поддржиме Македонија, ама не на сметка на бугарската историја, јазик, идентитет.“ Значи, ако признаат само дека се Бугари. Бојко Борисов: „Ние кажавме кои се нашите услови за ЕУ интеграција на Македонија“ и додал: „И би им дал најбратски совет, да не си поставуваат невозможни услови, дека се Македонци.“ Тоа, дека се Македонци, јас го додавам, не е дел од цитатот. Каракачанов, министер за одбрана: „Македонец и Бугарин се два збора за едно исто.“ И на крајот Кристијан Вигенин, кој беше во 2013 година министер за надворешни работи на Бугарија, значи пред 7 години, значи не е ништо ново, рече: овај, патот на Македонија кон ЕУ минува низ договорот за добрососедство со Бугарија. Тој договор нас ни беше наметнат како нешто, како уцена, разбирате, како ултиматум, само за да може да следува една ваква бугарска политика. И во тој договор има, мислам, работи кои изнесени многу посебно важни, не се спорни. Клучно е што Македонија прифати во тој договор дека имаме заедничка историја. Во светот нема два народа кои имаат заедничка историја. Народите кои имаат заедничка историја се само еден народ. Затоа Бугарија инсистираше, а нашите политички аматери тоа го прифатија и потпишаа, и тоа сега ќе не удара во глава и ќе биде навистина една голгота која ќе мораме со тешки маки да ја надминеме и да се вратиме на една нормална ситуација која ќе го отвори патот за наше ЕУ интегрирање. Ако ова што го зборуваат бугарските врвни личности на бугарската политичка сцена е така, тогаш им паѓа сето во вода, бидејќи тие самите одлучија да ги испратат коските на Гоце Делчев и да му го спроведат неговиот аманет да почива во независна Македонија, односно во главниот град на Македонија, тоа е во Скопје. Тоа не е воопшто спорно, разбирате. Бугарите се свесни дека Македонци има, дека Македонци имало и Македонци ќе има. Меѓутоа, велам, сега е тој пресватен момент за нив. Влеземе ли ние, затоа вели Прванов ли кој рече дека, или Пеливан, овај, како беше другиот, не е важно. Овај, дека ако Македонија може во ЕУ, али не и македонизмот, не и македонците. Затоа за Македонија е многу поважно да влезе во Европската Унија, тоа ќе биде скоро невозможен процес како тргне работите, отколку што влезе во Обединетите нации. Зашто Македонија во Обединетите нации е на маргините, таму има, значи, 200 земји и Македонија не претставува некој факт, нема да биде никаков факт или фактор ни во Европската Унија. Меѓутоа, таму секојдневно се случуваат работи и Македонија ќе биде на пиедесталот на европските случувања и работи, нели така, и настани, и на тој начин и македонскиот јазик, и македонскиот народ, и македонската историја, и сѐ она што се прави во земјава ќе се промовира. Затоа, пардон, во Софија постои не страв, него една, да речем, паника дека ако се продолжи со тој македонски пат према Европската Унија, со Македонци во земјата, дека Бугарија ќе доживее тежок пораз и Бугарија, де факто, сето тоа што го пропагирала речиси 200 години, дека не постоиме како народ и како јазик, како историја и слично, ќе падне во вода. Така да, мора човек да разбере дека тие се во една таква еуфорија сега, дека не оставија никаков маневарски простор за било какви отстапки и тие се бараат само од нас. И за жал во целата ситуација, нити Вашингтон, нити Европа, никој до сега јавно не ги осуди Бугарите, затоа што тоа што го бараат е глупост, бесмислица, нешто нецивилизациско, никој не рече ништо против тоа. Напротив, сите велат: „Да, ние ве поддржуваме, на чело со американците, ве поддржуваме да станете членка на Унијата, али договорете се со Бугарија.“ Како да се договориме со Бугарија? Да прифатиме нивните ултиматуми и уцени дека не сме Македонци? Да се тие нешто што е во рамките на нормалното, ќе речете: „Дајте, луѓе, покажете разбирање“, нели така, демократија значи решавање на проблемите со консензус. Како може да има отстапки, разбирате, и консензус за нешто што е недискутабилно, што е надвор од умот, што е нешто што е, велам, не може да биде тема на разговор, а камоли на договор. Меѓутоа, во целиот тој галиматијас, вината е сепак наша, затоа што ние прифативме и договор, ние прифативме и комисии кои треба да ни одредуваат историјата, нели така, што е исто така нешто, една ситуација која е невозможна, разбирате. И не само тоа, него другата страна тоа намерно го наметна и тоа намерно, не така, сосема плански сега го користи. Господине Никовски, ќе се сложиме, скоро сиот македонски народ, па и пријатели на Македонија, се прашуваат, свесен ли е Заев што направи со ова негово интервју, или сѐ беше смислено? Колку само партизански гробови треба да се откопаат и колку споменици и натписи треба да се избришат и книги да се изгорат што сведочат за нас, Македонците, за да ги задоволи барањата на Борисов и неговата влада. Ќе успеат ли да ни ја избришат меморијата? Шанси такви нема, меѓутоа, знаете, за тоа треба да се избориме. Проблемот, на пример, на нашите Македонци во Бугарија и во Грција, кои, мислам, во 21-виот век живеат као да е светот во 19-тиот век, се тие што Македонците никогаш не правеа проблеми. Светот има разбирање само за тие што прават проблеми. Најдобар случај за тоа се Албанците, кои, нели, така доведоа до тоа да НАТО го бомбардира Белград. Меѓутоа, ако во даденава ситуација ние само го виткаме рбетот, ние само прифаќаме сѐ што ни е наметнато, перспектива нема. Меѓутоа, да бидеме јасни, Македонецот преживеал со векови и милениуми, никој не може да го игнорира и да го уништи. Тоа ќе се повтори и сега, али со една ваква власт, со една ваква политичка опција која доминира во земјата и која диктира работи кои, нели, се надвор од умот, перспективите не ни се многу светли. Тоа ќе трае одредено време, па, мислам, народот повторно ќе има скоро или во некоја блиска иднина право да одлучува, иако ги избере оваа опција, тогаш не сме заслужени ништо поарно. Меѓутоа, јас мислам дека нашиот народ направи две грешки во 2016-та и оваа година на изборите оваа година. Меѓутоа, знаете, човек учи и народите учат додека постојат и мислам дека тоа треба што поскоро да се исправи. Дали и колку ќе трае оваа влада треба да се види, меѓутоа, велам, таа ужива една широка поддршка во светот, затоа што интерес на светот е да Македонците очигледно да се затвори македонското прашање, али велам, тоа може да се направи само ако ние дозволиме. Шанса таква нема, али ние треба да го тоа постигнеме и да таа реалност која никој не може да ја игнорира, да ја наметнеме како нешто за што нема дискусија и нема никакво место за било каков договор против тоа. Вие во минатото интервју на Македонски корени, а и денес малку рековте дека Македонија со сигурност не може да биде членка на Европската Унија во следните дваесетина години. Исто тоа, се сеќавате ли, го кажа и од Брисел преку господинот Хан. Дали Македонија треба сега, во овие моменти, да ги замрзне преговорите за влез во Европската Унија и да се сконцентрира на националното и економското прашање, на митото и корупцијата, па дури потоа да се навратат на патот кон Европската Унија? Мислам дека тоа би било погрешно. Интерес на Македонија е да влезе во Европската Унија. Знаете, Европската Унија е едно цивилизациско достигнување, вклучувајќи го и еврото како заедничка валута, нели така. Меѓутоа, проблемите се таму длабоки. Проширувањето не е ни на 10-то место од нивната агенда, иако тоа цело време го повторуваат дека им е цел и така натака и така натака. Видите, 61% од Французите се против проширувањето, 60% од Германците се против проширувањето, 58% од Австријанците се против проширувањето. Тоа покажува дека тоа не е нешто реално. А од друга страна, нели, беа донесени нова методологија за прием на нови членки. Таа нова методологија не е донесена за да го олесни приемот, напротив, за да го отежни, разбирате. И според таа нова, овај, методологија не е доволно само да се исполнат некои, да речем, маргинални услови, како што беше на случајот со Бугарија, Романија. Тие и ден денеска сметаат дека приемот на Бугарија и Романија беше погрешен. И тоа де факто ја сврти сликата и интересот на Европската Унија за проширување. Сега тоа ќе оди на исполнување на норми од екологија, Економијата, разбирате, економијата наша не е компатибилна со европската, разбирате. Во Македонија бруто домашниот производ или GDP-то, како се вели на англиски, е 10 пати помало од просекот во Европската Унија. Тука нема компаративни можности за некаква соработка. Значи, ќе се бара и економски развој кој се стигнува со десетици, нели, со декади, а не со години. Како пример дека тоа проширување и приемот на Македонија не е на маса и не е реалност, иако некои овдека луѓе, почнувајќи од премиерот, тврдат дека за 5 до 7 години ќе сме стане членка, што е апсолутна бесмислица, разбирате? Фактот дека Црна Гора, која нема никакви проблеми, ни надворешни, ни внатрешни, разбирате, преговара од јуни 2012 година, 8 години. Тие не се ни на пола пат. Значи, уште 10 години ќе преговараат. А нема ни проблеми како ние со Бугарија, Грција и така натаму, кои ќе ни прават сопки на секое поглавје. Србија преговара од почетокот на јануари 2014 година, 6 години. Далеку се од прием во Унијата, разбирате. Уште 10 години, најмалку, можда и повеќе ќе трае. А Македонија утре да ги почне преговорите, тој минатиот пат разговаравме таа тема, и без да има сопки со овие, од овие два соседи, а видите Бугарија што ни прави, пред да почнеме да преговараме. А на секое поглавје после тоа ќе има вистински барања, што сега само генерално се работи преку рамката да ни го загорчат животот после. Тоа ќе бидат конкретните барања нивни. Значи, тоа покажува дека Македонија шансите да влезе во Европската Унија за 15, 20 години се минимални и тоа наметнува наша обврска да се посветиме самите на себе. Затоа што оваа власт која игра на картата на Европската Унија почеток на преговорите, што ништо не значи во основата, не направи никакви реформи, разбирате. А Европската Унија на крајот од денот, велам, да се повлече Бугарија, да се повлече Грција, а тие, знаете како, сега е Бугарија експонирана. Прво беше Грција, сега е Бугарија експонирана. Па ќе дојде Грција. Па ќе се појави Кипар во преговорите како грчки сателит, нели така. Па пак ќе се појави Бугарија. Невозможна е нашата мисија. А велам, оваа власт никакви реформи не направи. А за Европската Унија клучни се реформите. А ние да ги постигнеме реформите, да направиме оваа држава да личи на една добра земја за живеење, да исчистиме прво и прво од ѓубриштата кои се на секој чекор, од паркирањето кое секој паркира кај што ќе стигне, разбирате, што покажува дека владее хаос во државата, нема да не примат, велам, и никакви да немаме пречки било од кого во соседството или надвор од соседството. СДСМ и нивните коалициони партнери во последниве изборни циклуси имаа неколку слогани: „Можеме уште повеќе“, „На прав пат“ и „Живот за сите“. Од сето што го гледаме и слушаме, Заев со неговата така наречена свиткана кичма на Македонија, но и пред се на македонскиот народ, им го донесе пеколот наместо ветениот подобар живот. Каде не водат ваквите изјави на Заев што ги кажа на овој бугарски портал? Видите, во целина, интересот за Европската Унија мора да остане. Меѓутоа, изјавите кои ги даваат Заев и сето она што го направија од 2016-та кога дојдоа на власт е капитулација на Македонија. Прво тоа важи за договорот со Грција. Ние де факто прифативме дека нема Македонци, тоа да не се залажуваме. Ние Македонската информативна агенција ја прекрстивме во, не, медиумска информативна агенција. Се македонско се бриши, македонскиот народ, македонската опера и балет се национални. Значи, ти да тврдиш дека си го зајакнал овај идентитетот народен, да бришиш се македонски, тоа не оди едно со друго. Значи, во целина, ова што го прави партијата со едно невидено единство кое се демонстрира во неа, кога пратениците гласаат за промена на уставот, кога пратениците, разбирате, прифаќаат договори кои се капитулантски за Македонија, предавнички во основата, покажува дека ние имаме една власт која е спремна на се, и која нема никакви обзири, нити некакви, да речам, намери да нешто направи во интерес на народот. Таа единствено ги исполнува тие обврски кои ги земала пред меѓународната заедница и тоа е политика која оди. Ќе видиме дали овие нови изјави и барањето на Бранко Црвенковски за изјаснување на извршниот одбор на СДСМ ќе донесе некои резултати. Меѓутоа, велам, за сега веројатно врие во партијата, меѓутоа немаме никакви индикатори дека ќе дојде до некакви промени во кои би значило дека може да падне власта, затоа што ако биде променет премиерот, паѓа и владата, разбирате. Не може да се промени премиерот, а да остане владата. А од оваа влада сегашна само министерката за култура изрази одредено несогласување со изјавите на Заев и да не забораваме дека сето ова се прави со бришењето на македонскиот карактер на државата и на македонизмот, им одговара на албанските политичари, кои скоро отворено, речиси отворено водат една голема албанска политика. Господине Никовски, со оглед на времето, планиравме повеќе да разговараме, меѓутоа, вие напоменавте дека новата методологија, која што е на снага, ќе биде уште потешко за влез на оние земји кои што се кандидати за членство во Европската Унија. Инаку, во последниве неколку денови ВМРО-ДПМНЕ излезе на протест за смена на власта, бараат оставка за Заев и слобода на народот. Со позив до граѓаните се јавија и од Левица. Како гледате вие на овие протести и ќе има ли барем еднаш здрав разум и да се надминат себе си лидерите на оние политички партии кои што мислат дека Заев е најголемиот проблем што нанесува штета на Македонија, да се обединат и заедно да протестираат, а не секој посебно? Пред малку спомнав и сега ќе нагласам дека оваа изјава на Заев има едно позитивно влијание врз македонската јавност, кога осудите на тие бесмислици што ги кажа се речиси едногласни. Позитивни се тие протести на опозицијата. Добро е што на ВМРО, на главната опозициска сила, и се приклучија и другите помали партии. Меѓутоа, знаете, тука голем хендикеп е пандемијата, која не дозволува да се направи еден голем митинг, разбирате, да се собере народот и да јавно, гласно и прецизно каже дека доста беше со една ваква власт. Велам, пандемијата е причина што се оди со протести со автомобили, сега велат неколку илјади биле излезени да протестираат, што е добро, меѓутоа нема тука една одлучувачка сила, разбирате, нема тука еден квалитет кој ќе покаже дека крај, ќе демонстрира крај на ова што ни се случува. Велам, пандемијата е голем проблем и да не забораваме дека изборите, последните избори беа исфорсирани, само власта беше свесна дека ако не оди веднаш на избори, дека што времето повеќе поминува, ќе бидат нејзините шанси да повторно ја освои власта, ќе бидат се помали. И тоа, по мое уверување, јас не сум експерт за тие работи, ја доведе до експлозија на вирусот, разбирате. Значи, тоа беше причина да вирусот доживее една експлозија која сега трае и го доживеа својот максимум. И знаете сега што е најинтересно? Заказани се бесмислени предвремени локални избори во Штип и од Пласница, и заради тие избори, точно поради нив, разбирате, ништо не се презема. Во Македонија имаме веќе смртност, можеби највисока во светот, имаме преку 1000 заразени секој ден, што не е аларм, него треба да не загрижува, е драматичен развој на тоа, ништо не се презема ради овие избори кои се, велам, чиста бесмислица, за не, 7-8 месеци се бираат нови власти таму, опозицијата со право го бојкотира тоа, и јас ви тврдам дека дента кој ќе завршат изборите ќе направат и карантини и други мерки за да се борат против короната. А во меѓувреме ќе умираат луѓе, само тие да ги реализираат своите политички интереси. Тоа е нешто неприфатливо, ја мислам дека нашиот народ ќе мора да ги осуди таквите политики. Дај Боже тоа да биде што поскоро, за да можеме да тргнеме во една позитивна и правилна насока. Ни причини задоволство и ова ваше одвоено време за Македонски корени, господине Никовски. Со желба за сѐ најубаво до вас, имајте си пријатен остаток од викендов. Здравје Боже да се чуеме пак наскоро овде на Македонски корени. Пријатно, до слушање и секако до видување со вас. Беше задоволство, поздрав на сите во Австралија, сите наши во Австралија и до сите Македонци каде си иде во светот. Оптимизам мора да постои, Македонија ќе победи, договорите капитулантски кои беа потпишани траат додека траат, разбирате, али треба да добиеме водство кое ќе биде спремно да се бори, затоа што тие што не се борат пропаѓаат. Ако Македонија успеа да опстане и македонците со векови и со милениуми, ја мислам дека нема никаква шанса сега во 21-виот век да не сотрат, иако намерите се силни, многу пошироки отколку Бугарија и Грција, али велам, во Виетнам имаше 650.000 македонци, 650.000 американци кои, нели, тамо ја држеа власта и режимот во Јужен Виетнам и на крај изгубија. 650.000 максимално наоружени американци против голорак народ кој на крајот победи, затоа што правдата беше на нивна страна и беа спремни да се борат. Правдата е наша, ако сме спремни да се бориме, ќе победиме. Господине Никовски, пред да го завршиме ова, реков, веќе завршивме, може ли да заклучиме дека за сето ова што и се прави на Македонија, однадвор и однатре, може да заклучиме дека некако Македонија е како несакано политичко чедо? Е, видите, точно тоа е суштината на ова што ни се случува, бидејќи американски висок функционер кој беше многу инволвиран во Македонија, на времето му кажа на Малевски, тогашниот министер за надворешни работи, Македонија е детето од катран, значи непосакувано. Тоа е нас најстрашното што ни се случува и кој ќе гледате наназад од 1990-та година по распадот на Југославија, тоа апсолутно го потврдува. Сѐ што ни се случуваше, чекор по чекор е бришење на македонизмот. Никој од нашите политички аматери не беше свесен за тоа и мислам дека крајно време е да се освестиме и да бидеме на линијата на фронтот во борба за она што е наше исконско и на што имаме универзално право, али велам, ако ние не сме спремни да се бориме, немаме перспектива. А ако не сме спремни да се бориме за она што е наше, па да бидеме искрени, не сме заслужили ништо подобро од тоа. А јас мислам дека ќе дојдат луѓе кои ќе бидат вистински македонци и кои ќе се борат до крајот и правдата секогаш победува, иако таа често пати доцни. Остануваме и ве поздравуваме со она дека Македонецот е пиреј и само да се допре до земјата, пак ќе изрти. Не можат да ја уништат, вие неколку пати напоменавме. Ви благодариме и ево и јас ви благодарам уште еднаш од двајцата нас. Имајте си пријатни мигови, ќе се слушаме во меѓувреме, а наскоро ве очекуваме повторно на Македонски корени, ако ви прија нашата дружба. Така, да се слушниме наскоро. Желба. Беше задоволство, поздрав за сите. Пријатно. До видување.